Како и минатата година, и оваа година ќе биде хуманитарен овој турнир, ќе учествуваат екипи од целата држава. Да спомнам дека минатогодишните средства, отприлика околу 180.000 денари, беа потрошени за лицата со ретки болести. И оваа година исто така ќе биде од хуманитарен карактер. Ги повикувам компаниите да се приклучат со свои средства, да донираат преку организацијата и учество на клубовите на овој турнир хуманитарен, затоа што овогодишните средства ќе бидат наменети за лицето или пациентот Дејан Најдовски, кој што овие средства итекако му се потребни за неговото лекување. Да споменам дека овогодишниот Свети-Николски турнир Свети Никола 2019 ќе биде од 10 до 25 декември. Се надевам дека ќе имаме од сите категории доволно екипи и учесници за, како и секоја година, и оваа година да биде овој со масовно присуство и соодветните награди што ќе ги добијат најдобрите екипи. Уште сега сакам да се заблагодарам на сите оние што ќе учествуваат на овој овогодишен турнир Свети Никола 2019. Турнирот претставува вистински празник на спортот и е масовно посетен како од нашата општина, така и од екипите од страна. Собраните средства во 2018 година во износ од 179.834 денари беа донирани на лицата со ретки болести. Оваа година средствата се наменети за поддршка на лекувањето на Дејан Најдовски. Во оваа прилика ги повикувам сите стопанственици, сите луѓе кои што се во можност да донираат. Се работи за детеце кои овие средства, како од нашиот турнир и од стопанствениците, ќе му бидат повеќе од потребни. Се игра во три категории: сениори, ветерани и пионери. Котизацијата за следните екипи е следна. Сениори 5000 денари, ветерани 3000 денари, пионери 1500 денари. Фондот за награди на овој годишен турнир е 330.000 денари и е распределен 160.000 денари за првото место кај сениорите, 90.000 денари за второ место кај сениори, 60.000 денари за трето место кај сениори и 20.000 денари за првото место кај ветераните. Жребката ќе се одржи на 7.12, а турнирот ќе започне на 10.12 и ќе трае до 25.12.2019 година.